Благодарам, подпредседателке. Почитуван председателе на владата, почитувани министри, почитувани колеги, почитувана јавност и медиуми, на оваа седница ќе поставам 3 пратенички прашања кои ќе ги упатам до председателот на владата, господинот Христијан Мицкоски. Почитуван председателе, најпрвин сакам да се осврнам на Законот за прекршоци, кој што е познат како безбеден град или Safe City. Од самиот почеток вие јасно и недвосмислено нагласивте дека овој проект нема етничка, верска или политичка димензија. Тој е воведен со една единствена цел – заштита на човечките животи, зголемување на безбедноста и воспоставување на ред и закон во јавниот простор согласно европските стандарди. Она што е особено важно да се истакне е дека иако системот се уште е во тест фаза, веќе има конкретни и мерливи резултати и како што споменавте и вие, како што известивте јавноста во медиумите, во периодот од декември до 26 јануари, во споредба со истиот период од претходната година, евидентирани се 7 спасени човечки животи. Тоа не е статистика, тоа се 7 семејства кои денес не тагуваат. Тоа е најсилниот можен аргумент дека Safe City не е политички проект, туку проект во служба на граѓаните и на животот како највисока вредност. И токму затоа загрижува контрадикторното политичко однесување на колегите од ДУИ, кои јавно соопштија дека ќе го поддржат законот, но потоа истите не гласаа за него. Дополнително, нивниот коалиционен партнер, господинот Зијадин Села, поднесе и представка до Уставниот суд да го оспори законот, со која се тврди дека овој закон бил дискриминаторски и насочен против албанците во Република Македонија. Моето конкретно прашање до вас, председателе, е кој е вашиот став по однос на оваа постапка на господинот Зијадин Села? Сметам обидите за безбедноста и владењето на правото да се прикажат низ етничка призма можат да создадат само непотребни поделби, наместо да ја зајакнат заедничката одговорност за почитување на законите, а особено кога станува збор за закон кој спасува човечки животи, не може и не смее да биде предмет на етничка манипулација. Со второто прашање сакам да се осврнам на најавената набавка на 150 нови автобуси. Оваа инвестиција е директно поврзана со подобрување на квалитетот на животот на граѓаните, заштита на животната средина и унапредување на јавниот превоз. Она што ја разликува оваа влада од претходната влада на СДСМ и ДУИ, како што вие често истакнувате, е тоа што проектите се реализираат со јасен план, мерливи цели и рамномерен регионален развој. Граѓаните очекуваат оваа инвестиција да не биде концентрирана само во еден дел од државата, туку да одговори на реалните потреби во сите општини. Особено таму каде што возниот парк е дотраен и јавниот превоз е недоволен. Од тука моето второ прашање до вас, председателе, е каков е планот и која е динамиката на развој, односно како ќе се распределат тие автобуси. Трето и можеби најчувствително прашање се однесува на состојбите во судството. Вие отворено и јасно зборувате дека довербата на граѓаните во правосудниот систем е сериозно нарушена и дека не може да има автоматско зголемување на платите на судиите и јавните обвинители без реални резултати, интегритет и одговорност. Секако со почит на исклучоците, честни суди и обвинители кои честно си ја вршат својата работа, но кои за жал се ставени во сенка од оние другите. Во изминатиот период јавноста беше сведок на апсење судија од Врховниот суд поради примање мито, а најновата информација за пронајдени 350.000 евра во готовина кај родителите на судија во второстепен суд дополнително ја вознемири јавноста. Објаснувањата дека парите наводно потекнуваат од продажба на нива во најмала рака отвараат сериозни сомнежи и потреба од темелна институционална проверка. Како е можно вакви случаи да се релативизираат со објаснувања за продадена нива, без јавноста да види јасни, транспарентни и проверливи докази? И најважно од се е зошто токму судството, кое треба да биде пример за законитост,
повторно се појавува во вакви афери. Во таа насока, моето трето пратеничко прашање е како го коментирате сознанието за пронајдените 350.000 евра кај судијата, дали верувате во исказите дека наводно тоа се пари од неговите родители од продадена нива? Почитуван председателе, очекувам, како и секогаш, така и сега, вашите одговори да дадат дополнителна јасност и сигурност до пошироката јавност дека владата останува доследна на принципите кои што им ги вети на граѓаните: правда, ред, безбедност и одговорност. Ви благодарам.